Расте бројот на читатели во Македонија, а издавачите особено го потенцираат зголемувањето на интересот за македонските автори во вкупната продажба на книги во земјава. Имаме ли навика за читање и што најмногу читаме? Во 2000-та книгите на македонски јазик биле застапени само со 7 на сто од вкупната продажба. Во 2013 година процентот е 83. Ова се најновите податоци на издавачката куќа Матица, која деновиве организира саем на книгата. Бројот на читатели членови пред 13 години бил 1700, а лани надминал 31.000. Продажбата на книги на македонски јазик е зголемена за 50 пати. Граѓаните наоѓаат време да прочитаат добра книга. Последно што ја прочитав е „Порта на солзите“ и прекрасна книга, им ја препорачувам на тие што не ја читале. Читам белетристичка литература во принцип. Мигел де Руис, последно што ја прочитав, и „Тајната“ од Линда Бърн, така нешто се викаше. Сеемите на книги се значајни културни манифестации кои обезбедуваат концентрација на дела од домашни и од странски автори. Има дела за сечиј вкус и за сечиј џеп. Се читаат и современи и класични дела, но и љубовни романи. Едни од нашите најчитани романи во моментов се „Ловецот на души“, тоа е нашата најнова книга, излезе пред еден месец, и Халед Хосеини и „Планините одекнаа“. Книгата во традиционалната форма останува моќна технологија што не се расипува, што може да ја носиме со себе и која му пркоси на времето. Од нејзиниот најстар облик, па се до денешниот, дигитализиран, докажала дека е најмоќното орудие за ширење на знаењето. Книгата е извор на сите мудрости, прозорец кон светот. Ернест Хемингвеј рекол: „Нема полојален пријател од книгата.“